Благодарно стаму припаджана Аллах Азза ва Джалле, наше господар и створител. Оне кој го познава видливото и невидливо. Салават, селам, мир и спас и благослов му припаджаат на нашиот пегамбер и избраник, Мухаммед, саллаллаху алейхи ва селлем, оној кој не остави ништо со кое можеме да се доближиме до дженнет, а да не ни го објасни. Ниту пак остави нешто кое може да не одведе во джехеннем, а да не не предупреди. И потоа, почитувани драги браќа, почитувани сестри и почитувани пријатели и сите вие кои не следите пред малите екрани, ми причинува големо задоволство и особена чест што повторно и овој рамаз ќе имаме прилика, можност и шанса повторно да се дружиме во овој благословен мубарек месец Рамазан и Шериф. Затоа, најпрви му се заблагодаруваме на Аллах Азза ва Джалле. Нему му припаѓа благодарност која доликува на Господарот на сите светови. Потоа благодарност до нашите пријатели, поддржувачи, пред се телевизија Спектра, а потоа и сите останати пријатели, спонзори, покровители, поддржувачи на овој проект кој заедно смогнавме сила да го извршиме овој проект со кој пред се се надеваме ќе постигнеме Аллахово задоволство, а потоа ќе успееме да го задржиме и вашето внимание токму половина час пред ифтар во текот на целиот овој месец Рамазан и Шериф.